чувствам ака да зборувам со целата лиценца, а не пола, например, од психологија, нели? Многу ми е драго, морам да кажам и да потрачам дел од моето време, дека воопшто се слушува TED 2.0 повтор пат во Скопје, бидејќи мислам дека е многу важно. Те ми е пакет што јас го отворам, вака ќе одам напред. Интересно, подготвувајќи се за ова презентација на себе на другари ми да му кажам, планирам тоа прекар, пошто тоа е да ставам презентација, njoj подобре што викам ништо интернационален настан е TED да ми ти текне да тужиш нешто. Добро идеја. Вика, може би не сите идеи се интересни за споделување. Јас се надам дека бар дел од оние што денеска ќе ги споделиме ќе најдат некоја примена во нашите секојдневни животи. Иначе другарот го викаат Осето, веднаш знаете од кој град е во Македонија. Го викаат така затоа што кога се мало и со камена со тие од таму, он успел да ме скрши главата на тој до него. Некако Осетот како збор и како концепт постојано се испреплетуваше во она што сакам да го кажам денеска, затоа што се однесува на еден однос, наш однос кон околината што не обкружува. Се однесува на нашата култивираност на границите што ги поставуваме за на другиот ете да нема скршиме главата или бар срцето, па после крижан литер, нели треба да оди, пошто таму гледаче кашени срца, бој да чуваш кашени. Осетот може да аплицира и на друг вид граници, а тоа е границата која што може би не ја препознаваме во нас. Тоа е границата на моките што ја имаме како граѓани. Границата дека можеме да ги поместуваме работите и да ги поместуваме работите нанапред во насока во која што ти посакаме да ги водиме. Претпоставам дека и Дона го вика Волтер, али ја би го кажал на српски, онака босански Валтер. И претпоставам дека некој го препозна Бата Живеновиќ, веројатно со Шмајзерот овде ќе го имате само во мојата тврда лад, се извинувам напред на тоа. И всушност темата Дона супер ја опиша затоа што би сакал на некој начин да се погледнеме во огледалото и да си ја препознаеме моките. Ова е стар графит, така? Може би веќе изличан. Но некако ми е апликабилен затоа што некако ми се чини дека се е окей, дека ништо, ништо. Некако ми се чини дека сме премногу тивки. Она што јас би сакал да искомуницирам во смисол на проблемите со кои што се очуваме, е, например, ова нешто. Верувам дека ми се случило, кога се возам некој, нас стално ми се случува, Лименка, Red Bull или што и да е друго, да со 100 на сат Ауди ја избаци од позади, па да ми се залепи во шофер шајна. Така што проблемите со кои што се среќаваме веројатно ќе асоцираат на она што во принцип овој муабет некако би требало да го реши. Тука се секако оние што ги препознаваме, меѓутоа може би оние што никогаш не сме помислени ни кредици на Верче за питката вода, која што ја користиме за наводнување, кредици на Таде Сими за збунетиот образовен систем на кој што ме натера да размислувам и со кој што он се соочува. У принцип, она што денеска би сакал да го искомуницираме, токму она што и Дона го најави, дека група граѓани или поединци некако чувствувам дека во моментов поседува сила, тулси, средства, моќ, а и определеност некако да смени навики на други поединци, групи луѓе кои што може да има други интереси, други однесувања, други традиционални или културни навики. Обично реферираме на криза економска, така ни вика дека ја имаме и ние ја викаме транзиционата криза, меѓутоа всушност некако ми се чини дека се работи за криза на социјалната имагинација и теглајнот на овој говор би требало да биде во принцип дека сите ние можеме повеќе. Обседнат со ова нешто, очигледно, имам 20 сваки мајци, луѓето може би мислат дека не ги мијам, перам се. Но овде гледам една од главните причини зошто ми се случуваат овие работи. Наистина сме overwhelmed with media на глобално ниво, но овде би се фокусирало на Македонија, слайдот е голстван, глобусот на Македонија се уште не е излезен, може би проектот 2000-2000, што вика друга Милана, и тоа ќе го измислиме. Но мораме да признаеме дека медиумите денеска наистина имаат моќ да ни пропнат работи на кои што може би не сме спремни и кои што ни прават сериозни проблеми во осетот што го создаваме кон луѓето околу нас. Она што не го гледаме може би во однос на медиумот како средство е дека се раѓа полека еден нов медиум или ново медиумско средство, кој се изразам поточно,
koji što ima mok i čija što sila treba da ja priznajem. Знаете ono како на LinkedIn, признаваме да се видиме само на себе во улогата на пренесувачни информации на квалитетен начин. Одамна престанавме да видиме само публика, туку стануваме патници кои се здобиле со чамец на бродот кој што патувале. Тоа ни дава моќ да направиме промени во општеството. Моќта секојаш сме имале. Може би ќе се сетите, може би не. Јас се убедив дека кај малиот човек постои моќ, уште во мојот роден град Најмбек, кога Перица Киселица, го убеди локалниот бизнисмен од Гостивар, кој што ја држеше сладкарата, да освен чоколадото и ванилата, у својата гама производи кучи уште сладолет. Секојаш му одеше, ние му нарачувавме 3 ванили и 1 чоколада, он му влегуваше и викаше: "Баки, дај ми 2 јагоди и 1 ванила." Перице, нема јагода. Како бе сладкара јагода нема ванила? Секој Божи ден му правиш. Додека еднаш не се врати од Германиот и тетка му и му кажа на баки: "Идеја имаш. Дај ми чок ванила." Што ти е тоа? Стави чоколада, стави ванила, измеша, имаше среќа да тука биде едно девојче кој што утре истото тоа го побара од баки. Дајте ми чок ванила. Баки се сети, си направи уште едно канче и имавме онда 3 сладоледи тогаш. Али до година сладоледот нарачувавме вака, калашников. Србија, да ви кажам, рафално, јагода, банана, чоколада, ванила и чоко ванила. Еден Перица Киселица, значи, што направи? Он го идентифициран проблемот, а без сака нешто друго, освен ванилата и чоколадата. Онда ја смислил пораката и му досадувал, односно го изложил таргетот, својот таргет, сладкарот, на постојана тортура, му кажувал што му треба, му понудил решение, на крај ја дочекали промената. Ово е мој град, верувајте дека постои сладкара во која што има само 2 вида сладоледи. Важно е да збориме за еден метоним, концепт кој што го чуваме, а тоа се медиуми. Обично ова ќе го сметаме за медиум, како што Холивуд го сметаме за филмска индустрија генерално. Исто така, кога на шамичиња сака да купиме, Палома ги викаме и уште некој брендови не ги спомнам, но ова не се медиуми. Постојат само 3 медиуми за комуникација. И ако медиумот го разбереме како средство, канал за посредување, за пренесување на информацијата, тогаш ќе ни стане јасно дека имаме само 3 медиуми. Медиум за интерперсонална комуникација, тоа е еден на еден разговор. Мас медиум, медиум во кој што јас ви собраќам на вас, ова е мас медиум, не мора да биде електронски. И третиот медиум кој што е дигитален и кој што лежи нашата сила. Важно е да направиме разлика помеѓу овие два медиуми, 3 медиуми, за да видиме колкава сила всушност лежи во нас. Медиум за интерперсонална комуникација може да тейлорува порука, значи да разберам каков е човекот за да ме пренесе информацијата онака како што јас тоа сакам да го направам. Но може да информација пренесем само на еден човек, затоа што се раѓа какафонија ако има повеќе говорници во исто време. Мас медиумот пренесува една иста информација до сите, значи таа информација не е прилагодена до сите приемачи, оние кои што ја примат пораката. Што тоа всушност значи? Тоа значи дека ни фалеше медиум кој што може да ги премости квалитетите на овие два медиуми. Тоа е токму новиот медиум кој што може да пренесе персонализирана порука на повеќе луѓе одеднаш. Во тоа е моќта и треба да ја препознаеме, да размислиме за неа и да најдеме начин како со своите интереси да ја искористиме и утилизираме. Интересот кој во медиум е што контролата врз информацијата ја нема само оној што ја испраќа или пак двајцата во интерперсоналната комуникација, туку сите ја имаме и оној што ја испраќа и оној што ја прима. Што тоа точно значи? Ова е профил од мојот браузер, скриншот ствари. Овде се гледа дека јас сум се заинтересирал за кампањата британците, романците, супер што е направиле како одговор на кампањата на британците, која што сакала да ги спрече зеландците да идат во Британија, кажала "You won't like it here", а романците одговориле "Well, we сигурно нема да се бедни со Британија, зашто вие не дојдете овде?" Одлична кампања и дадоа неколку примери зашто би било добро британците да дојдат во Америка. Тоа е као, нека се казва, меѓутоа она што е интересно овде е токму ова. Ова ги покажува интересите на оној што браузира, односно тој што сака нешто да ни каже, тоа се адвертайзерите, точно знае што сакам или што сака мојот компјутер, условно кажам. Така што може да замислите кој срчал за hair product, знам да вие. Сашка исто така имаше гост од Шпанија, па сакаше да му направи нешто ново, али се уште се интересира за новите телефони и бара најдобра сделка за нив. Ова е бевме на Менаки, па ми беше таштата дома, а ово сум јас, онлайн фотошеринг. Тина? Како се зove? В принцип,
силината на она што денеска ние би требало да искористиме токму во да пратиме порака која што можеме да ја насочиме кон точно определен профил на човек, да се допаднеме на неговите афинитети и да му ја кажеме пораката сушност ја имаме. Ја не сум ја планирал сликата со голиот Хамлет, но само тука ќе надоврзам, бидејќи тоа е дилемата дали на некого што не чита култура, всушност сакаме можеме да му потуриме нешто што обично го гледа, да речеме голиот Хамлет, голиот глумец, за внатре да му кажеме нешто за културата. Затоа се работи препознавање на интересот, низ кој што можеме да протиме некоја друга информација. Оде ќе го пресечам лаветот, Надја вика дека ова е устав, вие веројатно имате 1000 други, што 1100 имате други идеи, што ова може да биде. И она вика дека некој ја заборавил вратата затворена, али светлото е упалено. Според мене, моето тумачење на ова е игралиште на две точки во дводимензионален свет. Еве го дводимензионалниот свет. Значи, он има само ширина и должина. На него се двете точки кои што не ги гледате, јас затоа ги зумирав малце, им дадов имиња, актуелни. Јани и Милтон, ќе ги викаме. И тие две точки се дружат, знаете, они се приближуваат, се далечуваат, кога ќе се далеко едната, он ќе види како точка, па ќе му се приближи, ќе комуницират, констатират ширина и должина. Одеднаш се деси нешто чудно, Манаки се отиде некаде, а Јани не знаеше каде, одеднаш го снема. И одеднаш и се врати. И го праша Јани, каде си бил, човече? Вика, не знам да ти кажам право. Нешто ми се деси, нешто... Сакам да вратим као нешто да ме зеди, да ме пронесе ко нешто што не го разбирам. Кроз многу нивоа видов разни работи и некако се дати повторно. Оно што е во дводимензионален свет нема филинг за третата димензија, така? И он ќе знае ширина и должина, така што кога Надја ќе посака да се поигра со магнетите на фрижидерот, за Манаки кој што лежи на фрижидерот, као магнет, тотално е нејасно како Јани успел да скокне, кај го снемал, така? Всушност, он отшол од третата димензија која што не му не поимлива. После Надја си врати и беалки. Третата димензија, во однос на двете димензии е многу важна работа, за да се разбере колку не можеме да поимеме некои работи. Јас сум година дена прилика со лице лице, иначе сум во Агенција за социјална адвертайзинг партес, за лице лице партнеруваме и се обидуваме заеднички да направиме стратегија. За овие година дена, мене ми се отворија толку нови димензии да едноставно многу сум, како да кажам, задоволен од интелектот и перцепцијата што успел овој магазин да ми го расшири. Као што знаете, ако може би не знаете, кратко ќе кажам, дека тој е концепт на уличен магазин. Магазин кој што го продаваат маргинализирани луѓе, од тоа земаат половина од приходот, но оно што е најбитно, значи се издржуваат од тоа, оно што е најбитно е тоа што всушност доаѓаат во комуникација со вас. Нешто што не им е привилегија иначе. Навикнати сме да гледаме со раката долу, не со вестникот вака високо горе, како што на последната промоција на лице тоа го кажа. Се деси еднаш, да ви дадам пример, да се селиме со канцеларија и наместо да на Јужен булевар, ми се јави по лице ми даде 20 дечки од домот за деца од улица, да ми помогнат. Се договоривме да, за цифра, само ми рекла, ама јадење исто ќе ни дадеш. Малко се вака се навак, викам, добро, што јадење? Вика, паштета леп што сакаш. Паштета леп? Добро, окей, паштета леп. Али одмah ако може. Видите, јас се будам во свет кој што имам доуче. На крај памет не ми беше дека децата се гладни, човек. Децата се бајат. 11 девет. Не дојде гладни. Тоа е една нова димензија која што обично не ја гледам. Кога сме во двете димензии, таа третата никако не можеме да ја сватиме. Ја можам да зборувам долго на оваа тема какви све димензии има кај нас, кои што не можеме да ги видиме во однос на другите луѓе, но исто така постојат димензии кои што можеме да ги пробудиме во другите луѓе. Познавам еден дечко, се вика Игор, од Струга, и дистрибутерија на лице. И он ми каже, еднаш јас ќе ви кажам, ми преспреме се информација, многу ми е убаво и среќен сум што продавам лице, затоа што така се дружам со луѓе и така добро ми е. И ова информација која што јас ќе ја пренесам, форматот на оваа информација, односно, како вие ќе ја примите, значи нека сте од целиот публик дај доста и така натаму, има еден комитет. Поентата ми е дека обично споделуваме плейн информација, меѓу умите добиваме информации кои што се едноставно прости, едноставни. Информацијата спакувана во формат кој што на повеќе нивоа комуницира со нас прави вистинска промена.
koje ќе ја слушнеме од прва рака, тоа е она што на нас може да остави влијание не само како проста информација која што ни ја кажам, туку ни допира различните нивоа, односно сензибилитети кои што ми слика среќен средин така некако. Игор. Јас сум среќен и ќе бидам среќен за ова што го работам со волја моја и како дух да имам повеќе и така се ги носам овие одговорности. Земјаме ги врските. Лице в лице. Одговорна работа. Ане ви кажа, ако некој сакате да убиете, условно кажано, земете му ги одговорностите. Лицата кои што се маргинализирани навистина немаат можност да на некој начин дојдат во комуникација, активност и слично. Така што еден цел нов свет се раѓа за нив кога на некој начин ќе им дадеме шанса тоа да го направат. Исто така, за нас се отвара еден цел нов свет. Ако може да го пуштиш видеото скромниот човек, сигурно го знаете, тој видео кој одеше на Off.net, се работи за човек, остар човек, сега доктор, кој е поканет во некој ток-шоу. И во ток-шоуто му, оној амерички стил му соопштува дека до него седи девојка која тогаш некојаш била дете, на која што он им помогнал време на Втора светска војна да се спасе од... Back here is the list of all the children. This is Vera Diamant, now Vera Gissing. We did find her name on his list. Vera Gissing is with us here tonight. Hello, Vera. And I should tell you that you are actually sitting next to Nicholas Winton. And it was just so wonderful, so terribly, terribly touching. Is there anyone in our audience tonight who owes their life to Nicholas Winton? If so, could you stand up, please? Станува 30 луѓе. 30 луѓе, 70 години, со 70 години своји, и вие гледате дека тој е еден човек. Всушност на 30 луѓе има возможност да живеат, но не само на нив, на генерациите позади нив, на правнучињата, научињата. Значи он направил еден таков peer-to-peer ефект или paid forward ефект, де то само на неговото лице може да се види колку тоа уствари може да значи. Форматот кој што ќе ви избереме да искомуницираме работи е наша ствар. Ова е стрка, човешки верши на поезија и интервенција лица кој речира дочораци. Копачки и срати воли главни по целата сега. Со крвки деца селија, се руки да га обрат. Цело песни пејат, зората се зори, на карпава крв се мие, темнината пие, силно се толде. Едно се сонце задно, осека вена